На гостиварското подрачје досега за присуство на корона биле тестирани вкупно 97 лица. По затворањето на епидемиолошката и микробиолошката служба, откако еден вработен таму доби позитивен резултат, пуштен е во функција привремен пункт за земање на брисеви. Тој процес и понатаму продолжува да се одвива непречено, информираше денес директорот на болницата Јакуп Јакупи. Имаше лаборант кој излезе со позитивен резултат, но после на контролата, после 4 дена излезе дека е негативен, но за секој случај ние ги презедовме мерките, сите вработени во таа институција се на домашна изолација, се додека не се земе уште еден бриз и да се верифицира следното дали е негативен или позитивен. Во таа насока ние презедовме, значи, алтернативно решение во старата зграда за дијализа која беше во рамките на медицинскиот центар тогаш Гостивар, адаптиравме просторија и таму е сместено, значи, лабораторијата, тоест пунктот за земање на брисеви, така што продолжуваме непречено да земеме брисеви од сите пациенти потребни или испратени од матичните доктори или пациенти кои се примени во нашето инфективно одделение. За пример, вчера имаме земено, во неделен ден неработен зедовме околу 15 брисеви. Во Општата болница Доктор Ферит Мурат во Гостивар се преземаат дополнителни засилени мерки за екипирање и заштита на медицинскиот персонал. Значи, ќе се работи во групи, за да ги пазиме пред се вработените. Значи, едната група ќе работи можеби една недела, другата ќе биде во резерва. Во случај на инфекција на едната од група да не остане и да затвориме одделенија, него ќе се пушта другата група, да непречено покажеме и укажеме медицинска помош на сите граѓани во Гостивар. Јакупи упати апел до граѓаните без неопходна потреба да не ја посетуваат болницата, за да не се изложуваат себеси, а и медицинските лица на ризик. Во установата, откако почна вонредната состојба поради корона кризата, се примаат и третираат само итните и неодложни случаи.